Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, амин. Почитувани, продолжуваме со објаснувањето на 7-миот член од символот на верата. Ќе се задржиме на зборовите ќе дојде со слава. Што значат овие зборови ќе дојде во слава? Претходно спомнавме дека второто Христово доаѓање ќе се разликува од првото. Првиот пат дојде понизно и нечујно како слуга. Сега овде се вели дека вториот пат Христос ќе дојде во целата негова слава и величество и ќе се појави за сите луѓе да го видат. Евангелистот Матеј во 24 глава 30 вели: И тогаш ќе се јави на небото знакот на Синот човечки и ќе се расплачат сите племења на земјата и ќе го видат Синот човечки како со сила и голема слава доаѓа на небесните облаци. Апостолот Павле пак му пишува на ученикот Тит во 2 глава 13 и вели: Второто доаѓање негово ќе биде славно јавување. Пред повторното Христово доаѓање ќе се случат настани, па да видиме кои. Прв настан ќе биде воскресение на умрените. Оние кои умреле во Христа ќе воскреснат први, а потоа живите верници ќе бидат земени и преобразени во пресрет на Господ. Прва Солуњаните 4, 16 и 17. За овој настан карактеристични ќе бидат неколку моменти и тоа: видливост, а тоа значи дека Исус Христос нема да дојде скришум и тајно, туку како што се појавува молњата на небото, така што секој човек ќе може да го види. Пророкот Захарија во Стариот Завет запишал: Тогаш Господ ќе се појави над нив и неговата стрела ќе лета како молња. Господ Бог ќе затруби во рог, ќе оди врз јужните виори. 9.14. Вториот момент ќе биде слава и моќ. А тоа значи, он ќе се појави на небесата со голема сила и голема слава, придружуван од ангели за разлика од неговото прво доаѓање кога дојде како човек во скромни услови. Тогаш ќе се јави на небото знакот на Синот човечки, како иде на небесните облаци со голема сила и слава, вели апостолот Матеј 24.30. Третиот момент ќе биде звук и труба. Апостолот Павле вели: неговото доаѓање ќе биде проследено со глас на архангел и со труба Божја. Прва Солуњаните 4.16. Кога ќе се случи тоа? Точниот ден и час за овој настан не е познат никому, освен на Бог, поради што верниците се повикани секогаш да бидат будни и подготвени. И така бидете будни, оти не го знаете ни денот, ни часот, кога ќе дојде Синот човечки, вели апостолот Матеј 25.13. А за тој ден и час никој не знае, ни ангелите небесни, ниту Синот, туку само Отецот, запишал апостолот Марко 13.32. Па така бидете будни, зашто не знаете во кој час ќе дојде вашиот Господ. Знаете го и тоа, дека ако домаќинот во куќата би знаел во кој час ќе дојде крадецот, тој би седел буден. Евангелие според Матеј 24.42. Што значи тоа да бидеме будни и како да се подготвиме? Како пример на духовна будност и милосрдие, Господ Исус Христос ја кажал параболата со 10 девојки, Матеј 25, 1-13. Ова символично не учи
дека светилките ги представуваат нашите добри дела, а маслото е милосрдието, добрината и љубовта, кои треба постојано да ги надополнуваме, да бидеме духовно подготвени за средба со Бога. Како да ја одржиме нашата духовност? Христос ќе дојде ненајавено и тајно. За да можеме достојно да го пречекаме, неопходно е навреме да се покаеме за сите наши гревови. Оти покаяние и исповедување на гревовите подразбира и промена на животот. Тоа значи искрено признавање на гревовите и постојано духовно преобразување. Уште покајанието значи преумување, кое пак подразбира промена на начинот на живење и отфрлање на грешните навики, односно усмерување на животот кон Христовите заповеди. Покајанието е промена на живот и промената на животот носат во себе активна и цврста вера и постојана молитва. Не смееме да допуштиме верата во Бога да ни биде колеблива, во смисла, па дали навистина Бог постои, па зошто јас да се менувам и слично. Секојдневно наидуваме на искушенија, па затоа неопходно да бидеме постојани и цврсти во духовната борба. Тоа ќе го постигнеме преку постот и молитвата. Оти преку овие добродетели се добива Божјата благодат и се одржува будноста на душата. Делата на милосрдие се најпотребни. Тоа подразбира помагање на сиромасите, болните, онеправданите, бидејќи преку љубовта кон ближниот ја покажуваме љубовта кон Бога. Оти услов за вечен живот со Бога не е љубовта што ја примаме од другите, туку колку е широка нашата љубов кон луѓето. Добрите дела се единствената гаранција за оправдување пред Бога. Не со сила, не со власт, не со убавина или се она што е од земен карактер, туку душата да ни биде украсена со дела што никогаш не се трошат и што раѓата не ги нагризува и не ги јаде. Евангелистот Матеј зборува за собирање богатство на небото, онаму каде што ниту молецот, ниту раѓата го јадат и каде што крадците не ги крадат. Матеј 6:19. А што е тоа? Тоа се дела на љубов, на доброчинство, помагање и честен живот и слично. Таквите дела никој не може да ни ги одземе. За да се постигне тоа, неопходно е духовен и душевен мир и трпение. Мирот е неопходен, оти е почеток на духовниот подвиг. Затоа црквата постојано се моли за физички, духовен, но и за душевен мир. Мирот ни помага за балансирање на односите со луѓето, но и за нашиот однос кон Бога. Ако мирот ни е нарушен, тогаш и молитвата и постот ќе ни бидат безвредни. Најнапред помири се со братот, а потоа дојди и принеси го дарот, односно потоа дојди на молитва во црква, вели апостолот Матеј 5:24. Затоа светата литургија започнува со молитва за мир, во душевен мир да се помолиме на Господа. Денес во овој динамичен живот и турбулентно време постојано сме во некаква трка, но за жал трчаме по безвредни нешта. Таа трка често ни го нарушува душевниот мир и трпението. Но сепак, неопходно е да одолееме на сите искушенија и да живееме праведен живот, исполнет со мир, надеж и трпение. Да се подготвиме да ги совладаме искушенијата и стапиците во животот. Ние не можеме да ги промениме постапките или мислењата на другите, но можеме да контролираме како ние ќе реагираме. Светиот апостол Павле вели:
Ако е можно, доколку тоа зависи од вас, бидете во мир со сите луѓе. Не одмаздувајте се, возлюбени, за себе, туку дајте му место на Божиот гнев. Оти е напишано: одмаздата е моја и јас ќе ја отплатувам, вели Господ. Римјаните 12:18. Тоа значи ние да не судиме и да не се одмаздуваме. Ослободувањето од лутината и од желбата за одмазда го штити нашиот внатрешен мир. Неопходно е да ги разбереме туѓите перспективи пред да осудуваме, да ги почитуваме разликите ке луѓето. Тоа е секојдневна појава. Пред да се расшират нештата, корисно е отворено, мирно и со емпатија и љубов да разговараме. Конструктивниот разговор ги решава недоразбирањата пред тие да пораснат во поголеми конфликти. Со примена на овие вредности придонесуваме за хармонична средина и ширење на позитивна енергија околу нас и меѓу нас. Завршувањето на земниот живот е моментот на второто Христово доаѓање. Оти после смртта не ќе имаме прилика за покаяние или било каква поправка. Со такви дела на оправдување да го дочекаме Христовото доаѓање. Амин.